над 20 вработени лица во Обштина Куманово. Овие денови се распоредени на пониски позиции или преместени на работни позиции на кои што никогаш не работеле. Причината за преместување и деградирање е само што овие луѓе се истакнати активисти или членови на СДСМ. Ова е класичен политички реваншизам и самоволие на градоначалникот Димитриевски. Постапка која подсетува на едни режимски времиња. Со ваквите постапки се покажа недемократското и неодговорното лице на Максим Димитриевски, кој решил, заради лични каприци, да се пресметува и казнува луѓе кои со години, со децени работат во општината.